превземени се и конкретни чекори заедно со општините Дебарца и Струга за пренасочување на реката Сатеска во старото корито. Според најавите, проектот ќе се реализира со средства од европските фондови. Исто така, започната е постапка за изработка на студија за валоризација на студенчишкото блато. А во тек е подготовка на нов еколошки акционен план за општина Охрид. Најуваме реконструкција од ова место на градскиот плоштад Свети Климент Охридски. Градскиот плоштад Свети Климент Охридски има потреба од проширување и дополнување на неговото уредување, партерно уредување, но и уредување со околни и додатни површини. Новиот и модерен плоштад ќе биде гордост на охригени туристите. Културните, музичките и останати манифестации заслужуваат нов, убав, уреден плоштад. За да го дополни буџетот, очекувајте да се издвоите средства за казни од УЈП, полиција и од кого? Од вас. Доверителите пресрекни намалуваат главници, отпишуваат камати. Зошто? Во меѓувреме се постава во прашање колку од нив пропаднале чекајќи ги овие пари? Колку обстанале и како успеале да обстанат? Морам да му напоменем на граѓаните на Охрид дека ВМРО, ДПМН и СДСМ се една иста група на партии, односно потекнуваат од една мајка, таа мајка се вика мафија, а истите тие две партии се близначки. Нивниот татко, комотно можеме да кажеме дека по нивното однесување може да се нарече дека е еден голем јуда.